Здраво на сите, денес ќе ви презентирам една интересна тема која верувам дека ќе ви заинтересира, а верувам дека некако и ќе го испровоцира. Јас себе се сметам за човек кој што е на некој начин хибрид, значи имам живеено и во Македонија и во Австралија. И јас сум како нешто како мелес помеѓу питбул и добарман, онака австралијанец, пола македонец. Така да баш направи една интересна обзервација на оваа тема, која верувам ќе ви се допадне. Ајде да почнеме. Зошто на нас македонците ни е лесно да се адаптираме во странство? Сега, причина број 1 е ние сме европски медитеранци. Што значи тоа? Едноставно нашиот изглед делува некако пријатно, делува некако познато. Ќе ви кажам зашто. Многу пати вака во барови, на прошетка кога сум бил или кога имам било каква интеракција со мештаните во тие западни земји, секогаш ме прашуваат: "Еј, да не си италијанец, да не си шпанец, да не си, не знам, грк или србин или хрват, нели? Ние што сме европски медитеранци, едноставно имаме на иста линија, исто изгледаме и тоа е многу поприфатливо за запад или во странство, бидејќи многу луѓе често одат на одмор во тие балкански земји или каде што се тие европските медитеранци, така да од моја перспектива некако сме поприфатени, бидејќи нашиот изглед е онака баш basic што се вика и е многу познат за луѓето, нели? Имаме ликови што се медитеранци во, не знам, во филмови, во серии и така натаму, така да сметам дека тоа што сме европски медитеранци сме некако многу поприфатливи во тие западни земји или странство. Особено каде што има претежно бели луѓе кои што според физичките карактеристики имаме многу сличност со луѓето или народите од тие западни земји. Причина број 2, сметам дека ние македонците сме многу фин и културен народ, што значи дека каде да одиме во светот, кај работодавци кога работиме или општо се обидуваме да се интегрираме во општеството, сметам дека сме добре дојдени бидејќи сме многу фини, културни, не знаат како, особено тие што биле во Македонија на туризам или на гости или како и да е, едноставно знаат дека ние сме фин и културен народ и гостопримлив. Така да сметам дека многу ни е лесно да се адаптираме во странство, бидејќи дека секој народ, секоја нација во секоја земја во светот, кога прима имигранти, да речеме особено, бара фин и културен народ, народ кој што нема да им направи проблеми таму, народ кој што може лесно да се вклопи во нивната, не знам, идеологија, во нивните закони и така натаму. Сметам дека, пак ќе кажам, ние македонците сме многу питом фин народ и многу културен. Причина број 3, сметам дека ние македонците сме неиспишана страница. Што сакам да кажам по тоа е дека каде да одиме, еве да речеме пример со моите роднини, ќе ви го кажам за Австралија, они веќе се, да речам, втора или трета генерација, нели? Фактички чичко ми дошле заедно со нивните родители, така дека во втора, трета генерација, и они се толку се вклопиле во тоа, едноставно македонецот според мене каде и да оди, има таква неверојатна можност да се трансформира во таа нова земја, да испише односно нови страници, односно да стане, да се трансформира целиот, онака и нивните деца кога ќе се родат во странство и ќе пораснат, и имаме неверојатна способност да се адаптираме на нови услови со тоа што испишуваме нова страница. Си одиме од Македонија и на новото место едноставно стануваме нови граѓани со нови верувања, со нов начин на живење и така натаму. Океј, причина број 4, ние сме убав народ. Едноставно сметам дека македонскиот народ е убав. И секој народ, секоја нација, секоја земја сака убави луѓе, нели? Убави луѓе бираме за во, нели, комуникација со клиенти, убави луѓе бираме за на каса, убави луѓе бираме за секаква интеракција со народ, нели? И кога еден ваков убав народ како македонскиот, мислам дека многу ни е полесно да се вклопиме во странство, бидејќи секој сака, секоја нација, како што реков, сака убави луѓе. Така да мислам дека сум горд на тој факт дека сум македонец, со оглед на тоа што сите ние поседуваме физичка убавина, сме така чисти, педантни луѓе, борам за поголемиот дел, пошто сонцево ме утепа буквално, а на моменти дува толку силен ветер, па морав чадорот вака да го соберам, да го ставам вака над глава за да можам да се спасам од оваа пеколна горештина. Океј, причина број 5 би рекол дека е
нашата богата историја. Едноставно знам дека некои луѓе ќе речат да имаме нова историја, сега не знам што, Александар Македонски е грек, ние сме македонци со нели северно македонски глупости. Сметам дека нашата богата историја, бар за оние кои ја знаат нашата историја, едноставно сметам дека сме многу горди на тоа и сме општо прифатени секаде, бидејќи на неколку места каде што работев и кога ме дознаа дека сум македонец, да, тоа е земјата на Александра the Great, нели? Тоа е земјата на тоа Филип Македонски примера. Така да сметам дека нашата богата историја игра голема улога во тоа, ако одиме во некои земји, они знаат за македонската историја. Едноставно, бар од моја гледна точка, се чувствувам некако горд и некако како на пиедестал да не гледаат луѓето и знаат дека ние македонците сме сепак убав народ, нели како што реков, со богата историја и народ вреден за достојна почет, нели секако. Така да верувам дека тоа што имаме богата историја е од огромна предност, бидејќи каде што одиме, едноставно нашата историја не следи нас, ние сме тоа, не можеме да смениме историјата и тоа ни оди во голем прилог, особено за тие кои што се интересираат и знаат за нашата култура и историја. Океј, причина број 6, ова е многу интересно. Нели како што знаете сите, Македонија во нејзината историја има доживеано многу лоши работи, би рекол. И ден денеска мислам дека Македонија и општо македонците во Македонија се соочуваат со многу неприлики, нели, сиромаштија, лоша политика, ред други скандали и така натаму. Но она што ме изненадува е ние сме многу резилиент, многу сме отпорни на такви работи. Некако сметам дека тоа што поминуваме низ тие грди работи во Македонија и сме преживеале војни, сме преживеале секакви онака лоши работи, баш се ежам сега. Чекај, деш, фак се наежев. И сметам дека тоа не прави многу силни и буквално имам приметено кога ќе одам во странство или македонци што одат во странство, повеќето од нив, они се толку снаудливи во таа нова земја што бидејќи поминале се што поминали превари, поминали вакви такви работи, и едноставно во новата земја каде што каде за некои работи е полесно, ги нема тие валкани работи од кај нас, некако ни е полесно да се адаптираме бидејќи сме веќе спремни, веќе сме под наводници обучени од кај нас да се соочиме со тие грди тешки работи и сме многу, како што реков, издржлив народ и буквално како што викаат ние сме пиреј. Пирејот не може да го откорне, што секогаш ќе си расте, секогаш е тука и затоа и сметам дека каде и да одиме, тоа е наша силна особина, за да можеме да преживееме и да успееме во новата средина. И за крај, тука дојде во еден прекрасен парк, едноставно сега ќе ви покажам. Тоа преубаво, тука едноставно има игралишта, има природа. Дојде до еден прекрасен парк, се шетам тука и едноставно сакам да снимам уште 2-3 влогови тука. Многу ми се допаѓа колку е широко распространето, колку е само зеленило има. Онака ова е мислам терен за крикет играат тука, да. И видите колку е само зелено, убаво пространство и онака ти дава peace of mind што се вика. Океј, да го завршиме ова видео во една fashion manner, нели? Сметам дека каде да се одлучиле да одите, одберете ја таа земја на вистинскиот начин, односно одете претходно и пробајте дали таа земја за вас. Сите овие причини што ги дадов нека ви бидат како поддршка, охрабрување, дека не сте сами, дека пред вас имало многу луѓе кои што заминале од Македонија во потрага по подобра иднина, вклучувајќи и моите баба и дедо од двете страни. И сметам дека видеово не треба да биде сватено како провокација, Македонија не е добра, не, Македонија е преубава земја. Едноставно, ова видео е за сите оние кои што сакаат да ги прошират хоризонтите. Има луѓе кои што живеат во Англија, па отишле во Америка, или пак луѓе кои што живеат во Америка, отишле во, кај да знам, во Тајланд да живеат. Така да, ова видео е општо онака за нас македонците да сватиме дека ние сме сепак народ со достоен за почет, ние сме народ кој што е вреден, ние сме народ кој што има само почет, ние сме народ кој што можеме многу лесно да се адаптираме и како што реков, ние сме народ кој што е многу издржлив и отпорен на секакви
тешкоти. Така да ова нека ви биде охрабрување, а јас ќе се прошетам тука во овој прекрасен терен и ќе снимам уште неколку влогови. Денеска е сабота тука, онака има некоја празнична атмосфера, сите се во некакво лудило, трча да купат на шопинг и така натаму. Јас сум за жал или не сум дел од таа како да речам, таа група на луѓе, бидејќи сум минималист, многу ретко одам на шопинг за да купам работи. Едноставно ќе имам едно видео и за овој дел каде што ја применувам мојата филозофија како минималист веќе долго време и баш ќе споделам мои лекции од тоа и верувам ќе ви се допаднат и на вас. Како да е, убав ден, ја ќе снимам уште некој влог тука и фала ви што го гледавте видеово, па ви посакувам се најдобро во авантурата која сте одбрале да ја играте или во играта наречена живот. Да, се гледаме, чао.